Општина Штип во соработка со јавното предпријатие Стипион ги известува граѓаните собственици на неовластено поставени објекти, гаражи, шупи, голубарници и други слични објекти кои се наоѓаат на јавна површина, дека треба истите да ги отстранат, доколку претходно добиле известување истото да го направат во рок од 15 дена од комуналната инспекција. Поради преземената акција од страна на Општина Штип за отстранување на сите неовластено поставени објекти на јавна површина, упатуваме апел до граѓаните на Општината за навремено и целосно отстранување на овие објекти, доколку претходно се известени со опомена во рок од 15 дена од комуналната инспекција при Општина Штип, стоеше во писменото соопштение испратено од страна на Општината. Штипјани согласни дека овие објекти треба да бидат урнати. Не е за уградот тоа. Миреници знае се кај се чуват. Да не сметат на комшијат. Прво е тоа. А иначе, голубарник, кокошарник, тоа не е за усредина урбана. Па чим се на јавни површини, а обично се сите ставени у центра на града, близко до згради, до куки, сметат на комшии. И јас имам исто пример кај мене у комшиите, така да вечно е расправија. Или не може да се паркират како што треба, или смрде едноставно. А има многу луѓе дојдени од села, што живеат у града, уште си ја чуваат традицијата од селото. Исто така од Општината известуваат дека доколку собствениците не ги отстранат овие бесправно поставени објекти во предвидениот рок, Општина Штип со јавното предпријатие Стипион ќе извршат отстранување на истите, но собствениците ќе имаат дополнителни трошоци. Тие ќе бидат фактуирани на нивните сметки во износ од 12.500 денари и поднесување на мандатен платен налог од страна на комуналната инспекција во износ од 50 евра. Од Општина Штип истакнаа дека досега 350 граѓани добиле опомена дека нивниот објект треба да го отстранат од јавна површина.